Добар ден, почитувани наши гледачи. Ја следите програмата Во фокус со Силвана Павловска. Оваа програма се емитува од Мелбурн, Австралија. Денес е среда, 2 октомври 2024 година. Денес сакаме да посветиме неколку минути на една вест која што ја добивме деновиве и која што многумина од нас не шокира и поради која што бевме исто така многу тажни. Се работи за веста околу прераната смрт на професор Нестор Огинар, нашинец, македонец од Њу Йорк, Америка. Првата вест која што јас ја добив беше од Милица Нестор Огинар, сопругата на Нестор Огинар, во која што вест објавена на нејзиниот профил во Фейсбук, рече, цитирам: „Мојот Нестор Огинар ја загуби последната битка со животот, кој што толку многу го сакаше. Нека неговата љубов за човештвото и за татковината ни служи како инспирација за големи дела. Слава му“, вели Милица Огинар. Мојот одзив беше одма и одговорив со следните зборови: „Шокантни вести, сочувство до сопругата Милица и семејството. Чест и задоволство ми беше да го запознаам, интервјуирам ланската година во Скопје, Македонија. Вечна му слава на овој наш Македонец од мене и моето семејство од Мелбурн, Австралија.“ Денес сакаме да оддадеме сочувство кон семејството Огинар во Њу Йорк и во Македонија. Исто така сакаме да му дадеме почит, а и благодарност на Нестор Огинар. И за следните информации јас му благодарам на Никола Ставревски, кој што исто така ме извести околу оваа жална вест. На 27 септември, Њу Йорк, Соединетите Американски Држави. По кратко боледување, денес почина професор Нестор Огинар, роден 1947 година, македонец, професор по англиски јазик и долгогодишен македонски активист и селеник во Соединетите Американски Држави. Нестор Огинар е роден на 3 февруари 1947 година во Скопје, во семејство на трговци и земјопоседници со потекло од тетовското село Волковија. Детството и раната младост ја поминал во Гостивар, Тетово и Битола, каде што го завршил средното образование. Во 1968 година служел воен рок во тогашната ЈНА. Во 1969 година, поради идеолошки несогласувања со КПЈ, односно КПМ, преку Виена заминал за Њу Йорк, Соединетите Американски Држави, каде завршил факултет за англиски јазик и книжевност со драма на Ханта колеџот на Градскиот универзитет во Њу Йорк. Во 1973 година се вратил во Македонија и работел како професор по англиски во Тетовската гимназија Кирил Пејчиновиќ. Во 1976 година се оженил со Милица, а потоа заедно се преселиле во Њу Йорк. На Ханта колеџот завршил магистратура по англиски јазик и книжевност и потоа се префрлил на приватниот Њу Јорк универзитет, каде се стекнал со диплома магистер по филозофија и продолжил со докторските студии по англиски јазик и книжевност. Од 1988 година до пензионирањето во 2010 година работел како професор по англиски јазик и литература во Њу Јорк. Со доктор Милица Огинар, професор по француски јазик и литература, имаат три деца, два сина и ќерка и неколку внуци. Како патриот е активен за македонската кауза уште од најраното детство и младост. Нестор Огинар е еден од основачите на Светскиот македонски конгрес и негов долгогодишен потпретседател и сенатор. Бил шеф на постојаната мисија на Светскиот македонски конгрес при Организацијата на Обединетите нации во Њу Јорк. Нестор Огинар е прв претседател на Задграничниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ за Северна Америка и член на Советот на интелектуалците на ВМРО-ДПМНЕ. Во 2002 година, како претседател на партијата Преродба и обединување на македонските национални идеи, или накратко ПОМНИ, учествувал на парламентарните избори во сите шест изборни единици. Работел како асоцијативен член на Меѓународниот институт на Шилер или Шила Институт. Автор е на повеќе статии, есеи, трактати и дела печатени и во Соединетите Американски Држави и во Македонија. Организатор и учесник на повеќе меѓународни конгреси. Организатор и учесник во повеќе протести, митинзи, собири ширум Соединетите Американски Држави, Канада и Македонија за одбрана на името на државата Македонија, идентитетот на македонскиот народ. Во последниот пост на неговиот Facebook профил, постот инаку наречен Македониум, од 7 септември годинава, Нестор вели: „Овој пост го пишувам како Македонец, и роден и растен и воспитан во Македонија со македонски дух и свест. Кога некои утре таму ќе го слават Денот на независноста, да ги потсетам дека сѐ уште живеат под анамнеза што трае повеќе 33 години. Слават една окупирана незаконска и вештачка држава без име, без знаме, без идентитет, без јазик, без историја, без минато и без црква, понижена и исмеана од целиот свет. Тие се реалноста и вистината што јас ги гледам. Но секому по своето. Посакувам да ве закрепнат светлината и топлината на сонцето на Македон. И после сѐ, Боже на духовите и на секое тело, успокои ја душата на починатото Твое чедо и наш брат во Господа Нестор Огинар. Прости му ги прегршените, то ест прегрешенијата, волни и неволни, направени со збор, со дело или со помисла, и како благ и човеколюбив, насели ја неговата душа во место светло, место блажено, место мирно, место каде што почиваат праведниците, место каде што нема ни жал, ни воздишка, ни живот бесконечен, но живот, простете, но живот бесконечен. Неговото дело и мисла ќе не прогонуваат. Борете се за Македонците и за Македонија. Вечна ја памет и Бог да го прости. Почивај во мир, брате во Господа, твојата душа засекогаш со нас бесмртно останува. Твојот лик и спомените за тебе вечно ќе ги паметиме. Упатуваме искрено сочувство до сопругата Милица и неговите деца, до неговите роднини и пријатели во светот. Вечна ја му памет. Амин. Вака зборува Нестор Огинар: Јас сум горд Македонец со повеќе од 2500 години цивилизирана историја. Никој, никој не ни помогна кога бевме под ропството на Рим и Отоманот, кога низ вековите се боревме во безброј востанија, кога ја направивме внатрешната македонска револуционерна организација, кога не убиваа во балканските војни, кога не делеа со Букурешкиот и сите други договори, кога се боревме против фашизмот на Германија, Бугарија, Грција и Албанија, кога не прогонува голи и боси од нашите праисконски огништа. Никој не ни помогна кога ја направивме нашата држава со асном. Ние, Македонците и Македонките, плативме за тоа со нашата крв. Ние се боревме за тоа. Ние умиравме за тоа. Ние и денес и секогаш ќе стоиме и ќе ги браниме нашите вековни принципи и идеали. Ние и никој друг не ги браниме, и ако треба повторно ќе умираме за нив. Не ви се плашиме. Ние стоиме простум со чисто лице пред Бога Господа. Нашата крв не е вода. Од Нестор Огинар. Почитувани наши слушатели на програмата Во фокус на YouTube каналот Во фокус со Силвана Павловска. Ланската година, кога ја посетив татковината, имав прилика изненадување, вистинско изненадување да се запознаам со Нестор Огинар и со неговата сопруга Милица Огинар. Не знам како да опишам тоа чувство кога ги запознав двајцата. Просто од нив извираше една светлина и љубов. Тоа не беше случајно што се запознавме. Идејата беше на Ана Бобинкова Мијаковска и нејзиниот сопруг Ристо Мијаковски, кој што преку нивниот канал, ТВ канал Откритија Discoveries, предложија разговор помеѓу мене и Нестор Огинар и секако во придружба на Ана Бобинкова Мијаковска. Моето задоволство беше преголемо и тој разговор го остваривме. Ви предлагам да погледнете на ТВ каналот Откритија Discoveries и го слушнете тој единствен разговор воден ланската година, единствен и последен разговор во септември 2023 година. Уште еднаш ќе повторам, ТВ каналот Откритија Discoveries. И ви благодарам за вашето внимание. Се слушаме следниот пат. Ја слушавте програмата Во фокус со Силвана Павловска на денешен ден, 2 октомври 2024 година, посветена на големиот, великанот, господин професор Нестор Огинар. Сочувство до семејството, сочувство до сите пријатели и оние кои што тој ги познаваше или што го сретнале и ги сретнал, кои што изразија големо сочувство како резултат на мојот пост на Facebook профилот на Силвана Павловска. Огромна благодарност до сите вас, за сите зборови што ги изразивте во писмена форма, кои што ние ги пренесовме на сопругата на починатиот. Ви благодарам уште еднаш, се гледаме наскоро. Пријатно.